Системот за предупредување за отворање на вратите на Форд се потпира на модерна електроника што го врши надзорот на околината на возилото. Ако електрониката утврди дека отворањето на вратите може да предизвика опасност, се активираат лед индикатори на ретровизорот и предупредувачко светло на контролната табла. Но велосипедистите и понатаму треба да внимаваат, бидејќи за да се спречи непотребното алармирање, овој систем функционира само ако тие се доближуваат до возилото со брзина поголема од 7 километри на час. Првите возила опремени со него веќе се подготвени за пазарот, а тоа се Транзит и Турнео Кастом, а ќе следат и други. Истовремено и Volkswagen објави дека развил слична технологија, не потенцирајќи дали таа е заедничка со оваа на Форд, бидејќи споменатиот доставен модел од пролетта ќе биде лансиран како седма генерација на популарниот транспортер. Меѓутоа, од Волфсбург ги споменуваат електричниот ID.7 и новите генерации на Пасат и Тигуан, каде ќе се вградуваат.